Партизаните не се предаваат! Документарен филм посветен на партизанскиот отред Гоце Делчев снимија Ѓорѓи Евтимов, Маринела Серафимова и Бисера Срцева, студенти по историја и археологија на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Снимањето документарен филм од страна на студенти не е посебна новина, но интересно во случајов е тоа што тие за тема го одбрале периодот од за нив далечната 1940-45 година. Овде се спомнуваат неколку важни личности од Штип, како што се Ванчо Прке, Тошо Арсов, нивната идеја и цел за создавање на партизански одред и станување и создавање на едно движење кое ќе стане матрица на организирање на партизански одреди. Документарецот е работен неколку месеци, снимен е во околината на Штип, а реквизитите се автентични. Користевме оружје, користевме униформи, секако тоа ќе се види на документарниот. Учествуваа видни професори, како што се професор доктор Тодор Чепреганов, магистар Соња Николова, давајќи свој став и свое мислење за документарниот филм, за настанот од тој период. Промоцијата на овој филм со наслов Штип 1940-45 ќе биде утре во Мултимедијалниот центар со почеток во 19 часот. Ова е една отворена покана до сите заинтересирани да присуствуваат и да погледнат што студентите ентузијастички направија и што од овој историски настан успеа да овековечат на филм. Инаку, филмот е снимен по иницијатива на тројцата студенти, а во реализацијата голема поддршка има од Универзитетот Гоце Делчев.